Јас би требало да линија да имам Тања Милевска, колешката, дописничката на Мија од Брисел. Тања, добро утро. Добро утро, Зажа. Тања, многу ви е возбудливо деновиве во Брисел, бидејќи ви се случуваат разноразни состаноци, самити и така натаму. Прв пат сме официјално на масата како членка на НАТО. Како поминавме, Тања? Каков е погледот зад стаклата, што се вели, бидејќи таму не може да се влезе внатре, ама ете. Да, во НАТО не може да се влезе никаде, ама според нашиот премиер, според PR тимот на премиерот, поминале многу добро и секако дека е голем ден, мислам, беше голем ден за Македонија, прв пат ете да сме на вистина полноправни членки на еден, не само самит, туку еден од најклучните самити во однос на црпање на стратегијата на Алијансата за наредните 10 години, во кој што, како што и кажа самиот премиер, учествува и нашите придонесува и нашите, нели, министерката за одбрана и министерот за надворешни работи, беа дел од формирањето и содржината на оваа следна стратегија, така што од гледна точка на Северна Македонија беше историски момент, дефинитивно. Да, морам да прокоментирам за оние кои што можеби не се толку, да кажам, вешти во разбирањето на надворешната политика, кога си член на организација како НАТО, еве и овој сами тоа го покажува. Макар во кулоарите, предсостаноците, посостаноците, имаш навистина изворедна можност да се видиш со 20-30 лидери светски, да поразговараш, гледам фотографии заев со сите, па сега бидите сме и прв, па сите му приоѓаат, се поздравуваат, до Бајден, па надолу, нели се тоа. И тоа е една неверојатна всушност, како да кажам, можност за една мала земја како што е Македонија, кога вие инаку би добиле шанса да се испоздравите и да... Не само да се испоздравите. Тања, гледав две фотографии. Едната, како Макрон навален му зборува нешто на председателот на Бугарија Радев, а потоа како навален му зборува нешто на премиерот на Македонија Заев. Боже, да замислам како изгледа тие мали надпревари дипломатски, дискретни и така натаму. Кои се... Ајде да малку околу новата стратегија. Гледам дека всушност во центарот на се е Кина и Русија. Ништо за изненадување, но се чини дека на тие две деми американците се враќаат во полн сјај во мултилатералата. Тоа ли преовладува како тема во новиот самит? Да, дефинитивно, и тоа беше главната тема и на пресот на генералниот секретар. И секако дека на Бајден му беше важно да може вчера и денеска да настапи со еден сигурен став дека сите други 29 земји членки стојат за него во пресрет на оваа клучна средба што ќе се одржи или во Женева со Путин. Значи, настапува таму со една сигурност после 4 години администрација на Трамп која внесе големи потреси или во НАТО. Така што од гледна точка на пиарот на американците и од гледна точка на тоа дека не се повеќе сами во одбраната на нивните интереси, беше многу важно. Што се однесува до самата таа стратегија фамозна НАТО 2030, важно е, мислам, да се напомена дека за прв пат НАТО излезе со многу, релативно многу остра реторика во однос на Кина, што до сега никогаш не било случај. Значи, како што кажа самиот генерален секретар Столтенберг, Кина до сега никогаш не била дел ниту од заклучуците, ниту всушност ни од разговорите на НАТО. Иако сакаше да ја ублажи, да го ублажи односот, додавајќи дека тоа не ги загрозува економските односи и дека земите членки на НАТО можат да продолжат да тргуваат со Кина и така натаму, но застана ја стави црвената линија, да кажеме, тука околу оние критични инфраструктури, сајбер безбедност,
безбедност на телекомуникации, значи сите оние дезинформации исто така кои што произлегуваат од Кина па и од Русија, соработката на Кина и на Русија меѓу себе, ама не треба исто така паралелно да се заборави дека Кина е клучен партнер на НАТО на други теми. Меѓу другото во на азискиот континент, па и за климатските промени. Значи Кина е играч без кој не се може, ако НАТО сака да ги постигне тие цели за климатското затоплување. Така што додека самата декларација, крајната декларација на НАТО беше остра, Столтенберг на пресот, мислам дека проба малку да ја ублажи таа риторика, затоа што треба да знае дека има отпор од самите земји членки на НАТО. Значи, вчера настапија со еден обединет фронт, но ако ги слушаш пресовите на другите, на Макрон, например, или ставот на Орбан, не се баш толку многу убедени во таа агресивна, да речеме, риторика против Кина. Па, читав нормално, и како и сите други кои тоа го следат, мислам дека Financial Times вчера оцени дека се забележува еден оптимизам во чекорењето на европските, особено првенци во НАТО, заради враќањето на американците со Бајден на чело, со ваков капацитет и интерес за меѓународните теми и за мултилатералата, но факт е дека сите како помалку да му попуштаат на американскиот председател во формулирањето, сега тоа попуштаат е можеби погрешниот збор, меѓутоа во формулирањето на заклучоците, а потоа Тања за онаја прес сала во центарот на НАТО каде што амфитеатарот е малку така како во земја пропаднат. Во таа стаклена зграда за оние кои што не биле таму, тоа е една огромна зграда во која што се изнапешачува човек додека стигне до неа и низ неа, а потоа нема каде многу да оди, кафетеријата не е лоша. Значи, потоа во тие простори на вистина слушам пресконференции кои што помалку се разликуваат од она што е заедничкиот заклучок. Гледам, имаше и едночасовна средба помеѓу Ердоган и Бајден. Тоа е исто така една невралгична, да кажам, оска во НАТО. Кратко, има ли нешто повеќе од она што информираат и весниците? Бајден бил многу задоволен, рекол дека изворедна била средбата. Да, излеза, мислам и дека ова исти, многу важно е дека ако памтиш дека Турција купуваше руско оружје. Ракетите, после оваа средба излегла со став дека ќе се неутрализираат тие мисили што ги купува Ердоган од Путин и ќе бидат стационирани во на базата на Инџерлик, која што е контролирана од страна на американците. Така што можеме со сигурност да претпоставуваме дека била плодна дискусијата меѓу Бајден и Ердоган и дека за тоа што во последните месеци и години Турција стана една од најпроблематичните членки во НАТО. Така што од тоа барем што произлезе во јавноста, ги немаме нели деталите од дискусиите, се чини дека се оди кон едно повторно зацврстување на односите, затоплување, еве да кажеме, на односите меѓу Ердоган и Бајден. Па така е, затоа што Турција е сепак земјата со втората најголема армија во НАТО пактот, а не само тоа, туку е една од ретките земји во светот која што 30-40 години има постојано активна армија. Знаеш како ти е тоа за армиите? Многу е битно да се постојано во борбени действија. За жал, тие го имаат проблемите на граници со своите соседи и се некоја дивизија е прва рикверц. Цело време е или во дефанзива, или во офанзива и тоа ги прави едни од најподготвените армиски, во армиска смисла, членки на НАТО пактот. Тања, ти благодарам и за овој утрински брифинг. Ќе видиме како ќе завршат сите сега уште предвидени состаноци, особено како ќе заврши средбата помеѓу Путин и Бајден. Абсолютно. Јас за утре го планирам Борис Камчев, колегата кој од Вашингтон, ќе се јави малку со оценки и за тоа од негова страна. Ама со тебе е лесно, бидејќи Брисел не е многу поназад, понапред од Скопје по времето, а таму е 6 сати. Ќе треба да остане до длабоко во ноќта за да не брифира наутро. Тања, благодарам. Тања Милевска, благодарам, дописнат на Мија од Брисел. Благодарам.